Ние во Македонски Телеком цврсто веруваме во новата растечка ера на паметни, поврзани технологии во служба на модерното градско живеење. Затоа, во нашиот главен град започнавме со воведување на Смарт Сити, иновативен проект на Македонски Телеком, кој Скопје го поставува рамо до рамо со големите светски метрополи, предводници на интернет на нештата или Internet of Things. Градот Скопје не препозна како иновациски лидери во ICT секторот и затоа, за потребите на јавното сообраќајно претпријатие, го избра нашиот проект за изработка на единствен систем за автоматска локација на автобусите и на електронска наплата на билети. Единствениот систем за автоматска локација на автобусите и за електронска наплата на билети е хостиран на клауд платформата на Македонски Телеком, најголемиот и најбезбедниот податочен центар во Македонија. А како успеавме сета таа инфраструктура да имплементираме толку брзо и успешно? Тимот од вработени во Телеком, со соработка со партнер компании, успеа да постави валидатори на смарт билетите во автобусите на јавниот градски превоз. Секој од автобусите е опремен со систем за автоматско следење на возилата, додека на 50 автобуски постојки веќе се поставени инфодисплеи со точно време на пристигнување на следните автобуси. На располагање на граѓаните ќе бидат осум центри за изработка, издавање и дополнување на картичките, меѓу кои три уреди кои што ќе работат 24/7 за издавање и на дополнување на паметните билети. Системот е надграден и со дополнителни можности за плаќање и на дополнување преку мобилен телефон со помош на MobiPay, каде што телефонот служи исто како и смарт картичката, односно електронскиот паричник, и преку веб страницата skopska.mk. Но Смарт Сити проектот не застанува тука. Имено, во блиска иднина се очекува надградба со нови, напредни технологии за наплаќање паркинг, кино, зоолошка градина, изнајмување велосипед, жичница, забавен парк и така натаму, што ни укажува на залагањето на Македонски Телеком да го направи нашиот главен град напредна и иновативна метропола, достојна за врвно урбано живеење.